Би сакал денеска да ја искористам приликата да ги информирам граѓаните на Прилеп, Битола, Градско, Росоман, Кавадарци и останатите општини од регионот дека експресниот пат од Градско кон Прилеп се гради. Немавме никакви дилеми околу изградбата на овој патен правец. Ги надминавме сите проблеми со изведувачите кои што ја напуштија трасата и денеска повторно се работи. Најважно е дека сега имаме нови изведувачи кои активно работат на терен, за да го завршиме овој најголем инфраструктурен проект во Пелагонискиот регион. Експресниот пат Градско кон Прилеп е приоритет на владата и тој има големо економско и социјално значење за целиот регион. Ветивме и градиме модерен и безбеден правец со огромни бенефити за развојот на регионот, за попросперитетни граѓани и за посилна економија. Денеска се наоѓаме на втората делница од овој експресен пат од Дреново до Фаришка клисура, каде бележиме засилени градежни работи за доизградба на овој патен правец. Она што е најважно, во соработката со Јавното претпријатие за државни патишта, успеавме да ги надминеме сите настанати проблеми и денеска имаме чиста траса на која во наредниот период очекуваме да има силна градежна активност, бидејќи градежната сезона сѐ уште е во тек. Вредноста за изградбата на овој експресен пат е 33,3 милиони евра. Претходно беа реализирани 35% кога претходниот изведувач Рубау ја напушти трасата. Денеска компанијата Синохидро има обврска да го доизгради останатиот дел во предвидениот рок. А крајниот рок е јуни-јули 23-та година, но моите очекувања се дека со добра организација може да се стигне и пред овој очекуван рок. Во моментот се изведуваат припремните работи, односно пристапни патишта, механичарски и армирачки работилници и технички постројки. Ширина на делница Дреново-Фариш е променлива. 5 километри се асфалтна платформа од 12,4 метри, што одговара на експресен пат, а преостанатите повеќе од 5 километри се со платформа 17 метри, што одговара на автопат со намалена ширина. На само 10 километри растојание во овој појас се градат два тунела, 21 мост, пет подвозници, 11 потпорни ѕидови, еден кружен тек на локалниот пат со клучка кај Дреново и еден вијадукт, што говори за каков тежок пристапен терен станува збор. Овој експресен пат од Градско до Прилеп е од огромна важност за Пелагонискиот регион, за граѓаните од Пелагонија, пред се на граѓаните на Прилеп, општина Прилеп, општина Битола, Ресен, Крушево и другите рурални општини во Пелагонскиот регион, затоа што со правењето на овој експресен пат, што слушнавте сега дека е од изведувачите, дека тоа ќе биде готов во јули 2023 година, ќе биде од огромно значење за граѓаните, пред се за подобар економски развој на овие општини, пред се за товарниот сообраќај и патничкиот сообраќај, кој што е голема пречка превојот Плетвар, што сите ние го чувствуваме секојдневно. Времетраењето на патувањето за Скопје ќе се скрати сигурно од повеќе од половина час, а пред се безбедноста на граѓаните при ова патување. Важноста на овој патен правец за Прилеп и Прилепчани и целокупниот Пелагониски район е од исклучително голема важност, затоа што голем број на патници гравитираат и го користат овој патен правец. Она кое што особено нас како Прилепчани не радува, тоа е дека навистина изведувачот и Министерство за транспорт и врски и Јавното претпријатие за државни патишта се навистина со сериозен интензитет тука во делот на изградбата, изведбата, и она кое што посебно не радува, тоа е рокот за крајната изведба на овој патен правец 2023 година. Се надеваме дека нема да има повеќе никакви проблеми и дека сето она кое што во делот на проектираното време траење на изведба на овој патен правец ќе биде во најбрз временски период реализирано, затоа што навистина овој патен правец е од исклучителна важност не само за стопанството, туку исклучително важност за безбедноста на граѓаните кои што го користат секојдневно овој патен правец.